Во принцип, демократијата е последен модел на бирање на оние што ќе ве владеат. Тоа значи, ако излезете да гласате, дека ги бирате оние што утре ја јават вашата доверба со мнозинството од тие што ги избраве да ја владеат државата со тој вашиот живот. Предпоставка е дека со гласањето се разбира гласате пред се за собствената иднина, гласате за иднината на вашите семејство, на вашите пријатели и така натаму, но гласате и за еден малку по-абстрактен концепт кој што се вика иднината на државата, иднината на демократијата, иднината на она што треба да представува подобар живот за сите вас и затоа е многу важно да се излезе и да се гласа. Демократијата е лош модел на владење, меѓутоа подобар се уште не е измислен. Демократијата знае да биде спора, знае да биде скапа, знае да биде компликувана, често пати додава и разочарувачки резултати. Меѓутоа сето тоа е подобро отколку да ја нема. Така што немојте многу да размислувате, пробога луѓето во вековите и во милениумите зад нас и други видови на владење, па заедно заклучиле дека ова сепак најдобриот вид, додека не се измисли нешто ново, по-ефикасно, по-добро, но такво нешто не гледам на хоризонтот, секако не во скоро време. За 10 години Северна Македонија ќе биде помалку и повеќе ова што и денеска. Не очекувам никакви драматични пробиви, не очекувам дека ќе бидеме и членка на Европската Унија, освен ако нешто драматично не се случи со самата Европска Унија. Меѓутоа, со оглед на тоа што сме во прилично предвидлив циклус на кризи, кризи кои што ќе растат, кои што ќе се компликуваат, кои што нема да бидат само во регионот и на овој континент, туку веројатно и глобално, наредните 4-5 години ќе ни поминат, се надевам, во една стресна, но сепак на крајот од краиштата безбедна и релативно мирна состојба. А потоа ќе ни треба време за консолидација, ќе ни треба време кога ќе завршат сите експерименти со враќање кон национализмите, со враќање кон цврстите рации кои што секогаш по-ефикасно владеат и така натаму, да се опоравиме од сето тоа. Тоа значи дека за десетина години ќе бидеме од прилика каде што може би не каде што сме денес, ама нешто малку помрднати напред, барем тоа се мојте надежи. Мојата порака е дека е секогаш подобро да се гласа отколку да се седи дома, бидејќи преку вашиот глас, за кого и да го дадете, сепак влијаете врз тоа каква власт утре ќе ве владее. Смислата на сето тоа е да не оставите паметните да седат дома, а некакви будали да гласаат во ваше име, а потоа и со вас да владеат, бидејќи вие не сте сакале да излезете на гласање.